Ако заминам од тука ќе се разболам. Е, ќе се разболам. Да не ме пушти човек во Дојран. Еднаш седнавме во Боеми и не сме застанати. Ме зарази другарот Перо уште пред 15 години. Зошто баш Боеми за нас секогаш оди во пакет со Дојран? Сенка му држат два гигантски ореви, амбиентот е домаќински, а храната е секогаш на ниво. Не бавете фенси-шменси порции како бифтек со малини и авокадо. Еве што јадеме тука. Стартот е задолжително со мешана салата, Караорман планина. И лепотица моја, види ја. Абе, 15 години ја немаат промашено. Сакаш да пробаш? Абе, ти викам пробај, види го. А главниот чин е драма. Дагао! Имам посебна страст за нивниот крап покрај Дојранско. Полн е со месо. Потковица, види го. Па тоа ковчињата кога ќе почнам да ги глодам. Ми се пријаде додека ви раскажувам. Со риба оди бело вино, така? А со бело вино оди со крапчето лизга, лизга си шизна. Ајде си жо праиме, ние бе живели. Ако заминам од тука ќе се разболам. Утре пак ќе си дојдиме. Скопје нема да пројдеме. Во Боеми дочекавме мрак и тука ни светна нешто. По една раванија со сладолед и слатко од смокви. Така максимално исполнети, финиширавме јако со афтер парти.